Колку убав народ. Секогаш е тешко да се говори после професорката, но јас би ве замолил сите вас, прво да го поздравиме, јас нема речам претседател, новиот премиер на Република Македонија, господинот Христијан Мицковски. Се разбира, уште еден аплауз ќе мора за овие прекрасни луѓе што ќе ја донесат обновата во Македонија. И се надевам дека набрзо ќе ги фрлиме сите оделата и ќе се посветиме на многу работа. Затоа уште еднашка благодарам на раководството, благодарам на сите што сум носител на изборната единица 2 и навистина чувствувам реванш кон СДСМ и сите оние што беа против нас. Овие денови тоа да го направиме, овие месеци. А јас ве убедувам дека во изборната единица 2 ќе се бориме Наташа што е 20-та или 19-та да влезе. И тоа тука го ветуваме пред сите вас. Ќе се бориме до крај. Професорката кажа една убава работа, вели мислела дали ќе остане, зборам за носителот на изборната единица 1, дали ја се откаже од политиката. Јас ќе ви кажам, професорке, секој што има чисто срце и добра душа, кога ќе влезе во ВМРО-ДПМНЕ, никогаш повторно нема да си замине. Затоа благодарам што сте со нас. Има една чудна појава што сите ние треба да ја совладаме, а тоа знаете сите дека е заевизмот. Сите може да го препознаете тој заевизам, обично се пренесува со влага од човек на човек или влага во толпа. А за да ги видите симптомите, тоа е едноставно, раката награди и главата надоле. Затоа тие влаги мора ние да ги победиме. Затоа слушнав сега во најавата колку нови проекти ќе има во Република Македонија. Тоа значи обврска за сите нас. Тоа значи обнова што сите ние треба да ја спроведеме. Затоа ве замолувам сите да ве поздравам и сите тие што не сте на листите, сите што работите секој ден за ВМРО-ДПМНЕ, а се разбира и коалицијата за обнова на Македонија. Сите да излеземе на терен, да ги посетиме граѓаните, да им се извиниме ако нешто сме погрешиле во минатото, но она што ќе го ветиме, да го исполниме. Има навистина многу работа на терен. Јас во мојата изборна единица ќе имам тешка борба. Ќе имам борба со технички премиер, зборам, се разбира, политичка борба, има техничка министерка за внатрешни работи, има директорка на УJП, има раководител на УJП, целиот систем на прогон влегол во втората изборна единица. Јас вака ќе ви кажам, јас ги имам овие луѓе тука и сите на купче ќе ве победиме. Да знаете. Јас нема да должам многу, бидејќи имаме многу малку време ние да говориме. Сакам да ги охрабриме сите наши комитети. Знам дека многу луѓе што требаше да бидат на листите не се најдоа. Но секој еден човек што во ВМРО-ДПМНЕ дал најмал атом за победа на ВМРО-ДПМНЕ да го испочитуваме. Секој еден граѓанин во оваа Македонија сака да не види. Треба да тропнеме на сите врати и да ја направиме најголемата победа во Република Македонија, бидејќи во моите очи сега јас ја гледам новата влада на Република Македонија. Да сте ми живи и здрави сите. Да живее Македонија и да живее ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам.